Територијалната противпожарна единица од Елчево се подготвува за утрешната голема показна вежба. Утре со почеток во 11 часот на паркинг просторот пред спомен домот Асном, пожарникарите од Територијалната противпожарна единица од Елчево пред граѓаните од општината ќе изведат показна тактичка вежба, каде ќе ја презентираат професионалноста на својата работа како пожарникари-спасители. На утрешната вежба Територијалната противпожарна единица ќе ги презентира вештините пределување на сообраќајна несреќа и извлекување на повредени од возило. Исто така ќе бидат изведени показни вежби со цел презентирање на начинот на гасење на запалени течности и гасење на запален пожар на отворен простор. Дел од опремата со која што располага Територијалната противпожарна единица при вршење на своите активности при работа е донација од операцијата Флорион од Велика Британија. Вакви акции Територијалната противпожарна единица од Елчево редовно одржува секоја година, а и овој пат во акцијата ќе се вклучат представници од полициската станица при обшта надлежност Елчево.